19 градови во Западен Балкан имаат висок процент на аерозагадување во однос на стандардите на Европската Унија, а неколку места во Македонија се меѓу најзагадените во Европа. Поради ова, необходни се реформи за помагање со што државата би се доближила до еколошките европски стандарди, изјави денес амбасадорката на Шведска во посета на Штип. I don't measure it every day, but... како Шведска, ги следиме овие напори кои што ги прави вашата земја преку анализите кои што се прават, значи мерењата кои што се прават на и подобрувањето што се случуваат во оваа поле, а исто така значи ние ја подржуваме вашата земја во поглавието 27 кој што се однесува на животната средина. Huge, difficult and also quite expensive. Токму во оваа насока, владата во наредниот период ќе ги превземе сите необходни мерки за заштита на животната средина од загадување. Врз основа на тие податоци, фактички ние ќе имаме можност да креираме значи соодветни политики и после тоа да ни помогне значи за да се дадат насоки во која насока треба да се смени начинот на загревање на објектите, приватни објекти, државни инфраструктурни објекти и така натаму. За согледување и подобрување на состојбата во државата околу аерозагадувањето, се вршат одредени испитувања и анализи во Универзитетот Гоце Делчев Штип, кои може да дадат точни податоци за изворите на аерозагадувањето. И мислам дека ние како универзитет сме најкомпетитивната научна установа која во Македонија постои и која воопшто може да се занимава со прашањата кои се поврзани со оваа проблематика. Мислам дека донациите кои ги добиваме од Шведска во поглед и на од UNDP во поглед на опременост на нашите лаборатории е важен сегмент во поддршката на политиките на владата на Република Северна Македонија во справувањето со проблемите со животната средина. Инаку се работи за заеднички проект за испитување на аерозагадувањето во градовите во Македонија во соработка со Универзитетот Гоце Делчев, Министерството за животна средина, Шведската амбасада и UNDP. Во рамките на Универзитетот Гоце Делчев се прави така наречена анализа или студија на изворите на загадувањето и фактички примероците се добиваат од Лисиче и од Карпош во Скопје и тука се анализираат за да се добијат повеќе значи детали околу можните извори на загадувањето.